zeleni, zeleni, za tije usni medeni, medeni, srce i duša ledeni, ledeni. Пред да почне видеово, обавезно оставете лајк и субскрајб, значи, ако сакате да видите поздрав и реклама во наредно видео, оставете субскрајб и фоловнете ме на Инстаграм mar4zz. Дечки, се враќаме со 90 секунди пароди, чим ова копиле мене шо ме копират, снима 90 секунди, ќе снимам и ние, газиме јако до 10.000. Како си? Убо бе, убо, ево по дома, ти како си, аре? Ти го талат со три збора. Каков талат бе, тешко тебе бе, знаеш колку е глуп, многу е глуп, прост глуп и најглуп е, да, кантар не го трга, многу глуп е, брат, Џими, Господ ти велам, треба да се лечи. Кој те нервира најмногу во пансионот? Па, Томе и Тони. Да ми го јајш овој в панталони. Уште колку до пета сезона Преспа? Абе, три чисти на математика, море, кај ме најде да бројам, не ме срами на YouTube деца да ме гледат, не знам уш колку имат, пичку матер. Што последно ѝ фрли магија на Јелена? Да јајш пичка зелена. А, му фрлив да ја биди многу грда, да немој дечко да фатит, пролив да ја фаќат секој ден, очулја да не стани. Вечера со талат или викенд со Лоренцо? А, талјат мој да ми го свирнит во голф од мене. Уствари среќа му се расипал мењачот, да. Е, туру му го мењач, бе, гледај га, бе. Како кур се манда, бе. Која ти е омилена песна? Ah tije oči zeleni, zeleni, ah tije usni medeni, medeni, srce i duša ledeni, ledeni, bar nokma zajedno da sme. Исаура не е Исаура без. Исаура не е Исаура без да ти отура, се заебавам, без комшија на Пеце. Пеце, ако не е тука, ништо не правиме. Три работи кои најмногу ти се допаѓаат во Страсбур. Во Страсбур? Да јајш, ти ја залепаме на ич не е убав, ич не го биват. Тешко ли е да се биде чистачка? Да, бе, пичку матер, вчера во соба на чисти ти танг имаше. Пичку матер, смукај, смукај, смукалката се запуши, многу прашина имаше, аз си реков пичку матер. Кој ти е омилен газда? Ам како кој, море, Гиздејс, наја газда е. Што најчесто сонуваш? Кај што спијам со црнец. Што би работела да не беше чистачка? Ам ке чистев шоли со доместос и ке ги одзатвев канализацине. Каде за Нова година? Па како каде? Јас во Малта, а моите во Голема Насоба. Дома каде, глуп еден.